Низок степен на образование во Македонија имаат 17,7% од лицата на возраст меѓу 25 и 34 години, а 8,5% од лицата од 18 до 24 години рано го напуштаат образованието, објави Државниот завод за статистика по повод 24 јануари, Меѓународен ден на образованието. Во формалното образование и во образованието надвор од редовниот образовен систем учествува 10,7% од работоспособното население. 25 часа по лице се поминати во образовни активности надвор од редовниот образовен процес. Во процесот на образованието се опфатени 800 машки и 414 женски деца со попреченост. Од нив 218 посетуваат редовни училишта, а 996 се во специјални училишта. Според податоците на УНЕСКО, 715 милиони млади и возрасни не знаат да читаат и да пишуваат. Еден од пет адолесценти во светот го напуштил средното образование. 262 милиона деца и млади во моментот не одат во училиште, а едно од 11 деца не оди во основно училиште.